da kupujemo proizvode sa suncem. Za naše dobro. Made in Macedonia. Мама и тато отидоа на работа. Еден ден, кога ќе пораснам, јас ке работам и ке правам убави фустани како мама. Или пак чевли како тато. Тие прават најубави чевли и облека. Мама и тато секогаш ми го купуваат најдоброто. Млекце и чоколада со сонцем. И велат, кога сите мајки на своите дечиња би им купувале вакво млекце и чоколада или пак чевлички и облека, кои што мама и тато прават. Ние тогаш ќе имаме доволно пари. А тие ќе бидат среќни и ќе можат секој ден да ми купуваат се што ќе посакам. И знаеш што? Тогаш и јас и ти, и сите заедно, ќе можеме да одиме на планина и да правиме голем снешко. А на лето ќе пливаме заедно и ќе си играме со песокот. За посреќна иднина на нашите деца. За подобар живот на сите нас. Да купуваме домашни производи за наше добро. Made in Macedonia.